publika. Ja bih željela da kažem jednom ljudima da ljubav donice mir u svijetu. Ja sakam ušte jednaš da im kažem na luđeto, samo ljubav ta može da go donese mirotvo svetot. Ni svekovite minati i vreminjate što doađajat, nezapirljivo teče reka Tavardar, makedonsko to prepoznavanje daruvano od prirodata. Na desni od brekna rekata kojeg i čuva spomenite, vo centralni od del na prestolni od grad na Republika Makedonija Skopje, vo avgustovskite goreštini na 26. od den od mesecot, majčinskata rožba na svetot mu dari žensko čedo, devojčence, soči vrisoki plač, se najavuvaše životot na plemenitoto Božje čedo, создадено да му служи на Исус Христос, кого го гледаш и наодјаше во судбината на секој човек. Бога за уште едно своје чедо. Нека му е свето и вековито името. Куме, кумо, кажете го името. Ајде, домакине, кажи го името на ова убаво девојченце. Од трет пат, крштеваме и благословуваме во куќата на Никола и Дрона. Првото дете отче го крстив Ага. Второто, синот Лазар. А за ова трето дете, се мислевме малку повеќе како да го крстиме девојченце. Епа, нормално е тоа, куме. Нубава и лична моматева ви прилега и убаво, звучно, наше скопско име, а вие сте човек од чаршијата. Како ќе ја викаме од сега и како ќе ја представиме пред Бога оваа мала убавица? Гледајте, и таа се радува на името што ќе го дадете. Ќе се вика Гонџа. Гонџа Бојаджију, убава е како пупка трендафил. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Гонџа, нека ти е честито и вековито името. Гонџа Бојаджију. Да расте, да биде среќна и весела, да му служи на Бога, на нас кумовите, на родителите, на сите. Му се посветува на Бога со тоа што го слуша заветот на Господа Исус Христа, кој рекол ова е од сите најголема заповед, сакајте го Бога со сето срце, со сета душа, со сета мисла и со сета сила, а ближниот свој како себе си. И таа си го поставила тоа како основно начело на својот живот, да сведочи за љубовта Христова со тоа што ќе ги сака луѓето, што ќе им помага. Скопје со својот Вардар, со своите убавини, шепотењето на реката Вардар, убавите есенски и пролетни ден, убавите зими, та не говореше само со зборови.
та говореше с целата своя личност, говореше преку своите погледи, преку бранувањата на својата душа, преку брановите што допира до незините слушатели. И ќе останат тие две средби навистина незаборавни. Разгледувајќи се по втората средба со неа, та рече: правете се, следете го патот на културата, следете го патот на економскиот просперитет, но не заборавајте дека вистинската сила на човештвото е во верата во Бога, во верата во Христа Спасителот. Мамо, многу ми задоволи имата на сестра Гонча. Убаво ли? Прекрасно е. Името е толку убаво, како она пупка трендав во дворот, која сега расцупува, а мирисот ти се чувствува дури до овде. Мамички, зашто ви не плаче? Шш. Само се спи мирно во мојка. Кога ќе порасна, Гонча? Сакам заедно јас и та да салуваме на лулашката во дворот, да зиграме во дворот. Татко ми доаѓа рако. На тато ќе му речам, кога ќе порасне Гонча да му дојде на аптека. Што правите, мили мои? Гонџа спи ли? Бебето се буди само кога сака да цица. Тате, јас ја лувам сестра. Со Данага сакаме кога ќе порасне Гонџа да ти дојдеме во аптеката. Убаво, деца, убаво. Ќе биде и тоа, ќе биде. Мајка, ви ја слушате ли? Слушам. Да ја слушате, да ја помагате. Лукајте ја Гонџа да заспива за побргу да порасне. А кога ќе порасне, сите заедно, раче под раче, по влашкиот сокак и право во црквата, во нашата католичка црква. Ага, Лазар, ајде бегајте од овде. Оставете го таткови да се одмори, сигурно не уморе. Има многу работа. Сега сме големо семејство. Господ ми ја даде и Гонча. Тешки времења дојдена. Тешки. Гледам околу мене луѓе, гладни, сиромашни, питачи, осамени. Доаѓаат од Топано, од Чаир. Ми се жалат дека немаат пари ни за леп, а не пак за лек. Кога ги слушам така, душава ме боли. Помакине, убаво е што им помагаш. Убаво е што ти се доверуваат. Ти си виден човек во градов. Ти е неслучајно тоа одбра да бидеш во управата на градот. Ако помаги, Господ гледа. Еден ден ќе врати. Ето, знаеш ти, ние секогаш им даваме на оние комшиите од Лашкото мало по еден суму. Ако, деца, убаво. Да знаете, во наше во Скопје дојде голема сиромаштија, глад. Секогаш кога можете да им помагате на сиромашните. Дебе на летниц, Зоја, летница са по Зоја Црнагоре,
ku nëna Tereze 6 vite me radhë vinte këtu, prej vitit 1922 deri në vitin 1928. Ajo vinte këtu 1 muaj, 2, 3, sepse ishte e smur, vinte këtu për të shtektuar bashkë me të tjerët, vinte këtu për të kërkuar ndryqimin hyjnor. 6 vite luftoi, siç thoshte ajo me Zotin, sepse nuk dëshironte të bëhej motër rregulltare misionare, dhe së fundi me 14 gusht të vitit 1928, para Zoje Sërnagore e Dhezi Qirin, ra në gjuj dhe e tha këtë lutje, këtë premtim. Me fitove, me munde o Zoj, do të bëhem motër misionare, rregulltare, për t'i shërbyer të varfërit ndër të më të varfër. Do të shkoj në Indinë e lartë dhe legjendare, që atje t'i ndihmoj gjithë ata të cilët kanë nevojë. Prandaj Letnica, do të thoja, është vendi ku ra vendimi i jetës së saj për motër misionare rregulltare. Këtu e gjejmë nënën Tereze, këtu e gjejmë burimin e thirrjes së saj, këtu e gjejmë fuqinë që t'i shërbej të gjithëve pa dallim gjuhë, kombi, rase, gjinie, feje, sepse nëna Tereze ose Gonxhe Bojagjiu, si në Shkup, si këtu, kishte një përvojë të mrekullueshme të pluralizmit. Hajde da kasnete nešto. Hajde, pojedno lepše so šekerč i vodička. Za da si igrate pubav. A Gonxha majka, za tebe dve parčine. Za da mi porasneš po vrhu. Ma kaj nego? Mama, da te prašam nešto. Kaži, čedo. Што прават уније деца кои немаат мајка како теб? Кои немаат што да јадат? Ох, мури мајкино, за нив се грижи Господ. А има и луѓе кои своето парче лепко делат со болните, со старите. Ајде, мајка, сега јади ти за да ми пораснеш побрзо. Кога го чекаш? Ми рекла дека преку овој сокак замина татко ми, кој нема да се врати. Ке дојде, но додека го чекаш не биди тажен. Еве, јас имам две лепчиња со шекер. Едното зими го ти, а другото ќе го изедам јас. Коркора цревата. Зими, касни си. Море сокол пие вода на Вардарот. More сокол пие вода на Вардарот. Јане, јане белогрле, јане, јане гротко јагне. More сокол пие
Вода на Вардарот, море сокол пие. Вода на Вардарот, Яне бело горло, Яне кротко ягне. Кога беше мајка Тереза од Скопје дома кај нас и со жена ми се, дали се шалева или озбедна, вика, пошто немаме деца, дај га еден да ти испратам едно убаво црче. Моја баба и татко и на мајка Тереза, брат и сестра, се питаше кај мене, јас сум ги предал на флук ми, пошел помлад, ја утре прекот да ќе умрам да останат у спомена. Та пиите и пуномоќе дека ја остава кучата, можеш да ја продаеш, да издаеш под кирија, што сакаш можеш да преш со куча на татко, пише у та пијета. Да, ја имам нејзини писма, нејзини, си била два пут кај мене дома. Денес е голем ден, светол Божји ден. Денес ходиме в црква Срце Исусово да му се помолиме на Бога за љубов, за здравје, за мир. Мамо, мини гонџа да не облечеш во најбавите фустанчи. Мамо, ја сакам да изгледам како татко ми кога оди на важни работи. Гонџа, јас ќе те држам за рака и ти покажувам се. Таму имам многу луѓе. Во таа црква и гонџа и сите сте крстени. И не заборавајте, кога ќе минувате крај неа, да влезете во неа, да му се помолите на Бога за љубов, за здравје, за мир, за среќа. Господ е со нас, Господ е во нас. Ја знам се, мамо. Ке кажувам и на гонџа која денес првпат ке оди в црква. Кога ќе влеземе в црква, се ќе правите како што правам и јас. Не заборавајте, таму ќе има луѓе кои ќе му се доверат на Бога. Колку е убаво овде, мамо. Се чувствувам смирена, срекна. Чедо мое, тоа е црквата. Тоа е моќта на Исус Христос. Тоа е моќта на Господ Бог. И додека постоиш, верувај и моли му се на Бога. Родил се Бог у малу ја нашу малу јаслицу.
Jagnjeci su bili, samo su duvali, nije imalo samo u slamu se rodio. Ne, ona dođe od školu, zaključi se unutra i ja nema, a ja pa sakam vaga da igram sa orasi u dvor. Neki put igrav me orasi, ajde ma. Ona čuti, sad volim Boga, sada volim Boga, čuti se. Posle ko će izmola Boga, posle će ona da. I ona samo Boga moleše, samo gimnazija ideše. Učeše, u crkva ideše. Mamo! Kaže čira majkina. Kada ki odiš? Ki odam ki jedna komšika vo Vlaškoto malo. A što ima tamo? Če do таа е много болна. Ке пойдам да ги превиам раните. А може и аз да дойдам? Иве, јас ке ги превиам раните. Ама мала си ти за такви работи. А имаш и за учење. Штом ке завршам, виднаш ке се вратам. Ма, мамичке, те молам. Иве, виднаш ке се обличам и ке дойдам. Ама жал ми е, чедо моје, да ги гледаш маките на една стара жена која е пред умирање. Не знам дали ке можеме да ѝ помогнеме. Е, готова сум. Јас ќе ја земам торбичката. Во ред. Што се има во неа? Во неа се и лјачите што ги зедов од кај татко ти од аптека. А има и еден топол сон. Хајде да одиме. Сестро, не можам да се свртам да те видам. Ајде, ја ќе ви помогам. Како да сум се секторио? Само една рана. Што лошо ти сторив, Господи? Што лошо ти сторив? Не зборувај така. Ти ни на мравка немаш стапна, тоа каму ли на човека да му сгрешиш? Што лошо ти сторив? Судбина, судбина ти било. Еве, аз донесов илјачи од дуќанот на мојот домаќин. Многу ти благодарам. Ке ги привиеме раните и се ќе биде вред. Што си го донела и твоето девојче? Сару што од сега да ги гледам маките мори троно. Дојдов. Сакам да ви помогнам. Добро, чедо. Добро. Дроно, многу сум ти благодарна. О, Господ, три деца ти даде. Ти си многу среќна жена. Вреден домакин си имаш. Цело Скопје го знае. О, убав живот си живееш. Наоѓаш време и мене да ме видиш. Да не беше ти... Мене ке ме немаш. Ајде, не зборувај така. Само Господ гледа. Гледа. Господ гледа. И врати. А јас те благословувам. Среќа да имаш ти, твоите деца и ова малечка убавица, Гонџа. И името и прилега. Кога ке расцути, цело Скопје ќе го заличи. А може би... ќе оди и подалеку, некаде многу далеку. Се ќе биде во ред. Само полека. Не грешите се. Не грешите се, ние сме тука да ви помогнеме. Ке се стравите. Еве, сега како
kako malko da mi je poarno. Polega, polega. Samo da možem, drono sestro, da možem da stanem, da možem da dojdem do kaj tebe doma. Da go zemam pletilo to i na gonđa da ispletam jedan ubav čaršav za golema masa. Samo to mi je želba. Polega, i to ake bide, samo polega. Ne griži se. Gospod, gospod Truno, gospod, neka vi je napomoš. Evangelije to veli deka dobrina da se vraća. Eve, Isus Hristos mi je svedok, Druno. Ako jas nego doživem to tebe i na tvoje ta kjerka. Pa ona je najviše se moleše Boga. Ona kida tu crkva popladne, u katolička crkva, tamo popot kje gi sobere, kje im kažuva, kje se molat i kje doje utre kje ni kažuva kaj bila. Ona beše takov tip, se razlikuješe od nas. Ima nekoj nema mogućnosti da ponese kifla da si kupi. Ako ima, ke mu dale ona od toga jadenja. Obično pekme si lepno, sekme što imaše drugo, ništa, rad. Čudan život živijem. Nekoj ljudi imat mnogo, bogati se. Drugi pak nemat ništa. Gladuvat. Gospodi moj, zaštiti ke bednite. Pomogni im na bolnite, ublaži im ke bolkite. Mi kažu vaše majka mi, Isus Hristos se va sekoj od nas. Gospode su nas. Što da pravam, gospodi? Gospodi, kaži mi. Isus, pomaga im na ljudjeto. Sakam site da se srećni, da se veseli, da mu se radovat na životot. To možeš, svemožni gospode, samo ti da go storiš. Ne. Ne samo gospod. Majka mi kaže, site nije su gospod zajedno, gospode vo site nas. Ja budem v crkva. Da se pomolam krekonota srce Isusovo. Može bi kje ho čujem vašiot amanet, vašiot blagoslov. Ja sam vaša. Ja živim za vas. Sakam, gospodi, da vidam vaša dobrina, da im pomagam na ljudjeto. Zapovedajte me. Amin. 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 Dobar den, Drona! O, dobar den. Kako si? Dobro. Što vreme dojde? Vo jedna kuća živeme, a ne možeme da se vidimo. Deca vam mi kaža, oti gospod mi te blagoslovil ušte so jedno kerkiće, da mi ti je živo i zdravo, gospoda go blagoslovi. Site da sme blagosloveni. A tak. Moja ta familija dugo vreme živeje vo vašava kuća, kako jedna familija sme. Tako je, tako je. Kirija nikogaš ne ste ni pobarale. Mojte deca porasna so Gonđa, so Aga, so Lazar. Sudbinata beše takva, domaćinot Nikola prerano ni otide. Bog da go prosti. Bog da go prosti. Da, ama site
сите грижи ти останаа тебе. Дојдов со една молба. Сабајле сакаме девојчето... Благодарам. Девојчето да го крстиме. Па дојдов, ти да ни бидеш кума. А? Не. Греф е пред Бога жена во црнина да крштева. Да ми беше домакин од жив, подруго ке беше. Ајде и Лазар можеше да го крштева, ама отиде војник. Еве Гонџа нека го крсти. Гонџа, чедо мое. Да, мајко. Оди, ма. Дем го крстиш детето утре. Мамо, на вистина мислиш јас да бидам кума? Еве ти до утре да си размислиш за името, а утре ќе појдеш в црква, во истата во која те крстив ми и тебе, да им го крстиш керкичето. А? Мајко. Јас тебе најмногу те сакам. Бебенцето нека го носи твоето име, нека се вика Дрона. Е, на вистина, многу, многу убаво. Ете, во дворовки имаме две дрони. Е, убаво. Така е, девојченцето ќе го носи името на твојата мајка, ќе се вика Дрона. Многу убаво име. Нека и е живо името. Ајде, ајде, повелете, повелете да се почастиме, ма. Повелете. Значи ти си Дрона, викам, јас сум Дрона, а не знаете кој мала, сега веќе сум у години жена. И она ме зеде, ме загрна, ме полюби, ти го водиш, вика, името на мајка ми го носиш, вика. Многу ми е драго, а вака не би те познала, вика, никако, али поводом шачи, вика, те познав. Всеможни Боже, во Твоја служба сум. Ти ме создаде овде. Одведе ме таму кај што сум ти непотребна, Тебе возвишени и на сите луѓе кои што бараат помош во светов. Го слушнав Твојот абер, Твојот повик. Индија за мене е непозната земја. Но јас сум со вас и са вас, за да им помогнеме на сите луѓе во светов. Со Вашиот благослов, за нивна среќа. Амин. Убаво е што доаѓаш тука. Еве, овде си крстена. Колку се радуваше татко ти Никола. Ко добил своето галениче, Гонџа. Е, на Господа му беше мило. Јас сакам да ги лекувам болните и да им помагам на гладните низ целиот свет. Чето мое, има време за се. Ете, мајка ти Дрона во тебе, Гонџа гледа наследничка. Та ги знае сите болни и гладни во целиот ваш сокак, во целото Влашко Мало, во цело Скопје, на сите им помага. И да знаеш, Господ те следи, те храбри. Ти помага да успееш и сака да им ја дариш целата твоја добрина на сите луѓе. Чедо мое. Бог да те благослови. Да ви кажам наискрено, таа беше една чудесна личност. Та имаше еден чудесен дух. Та не беше обичен човек. Во незиното лице приметував
дека извира една светлина извира. Та раскажуваше толку спокојно, толку убаво, толку течно, толку срдечно. Зборуваше со сета своја душа. Поготово кога зборуваше за сиротинскиот свет, кога зборуваше за децата расфрлени по улици, како ги собрала, како ги измиела, како се грижила за нивниот живот. Таа раскажуваше трогателни приказни. Знаеш дека ово не е последен пат како сме заедно? Зошто да не е последен пат? Така заминувам. Каде заминуваш? Далеко. Каде далеко? Утре вечер заминувам. Со воз. Духовно чедо, и Господ се радува што си во Неговата црква, што телесно и физички му припадеш на Исус Христос, всеможниот Бог. Гонджа, денес во светот има многу неволи. Далеко од овде, во Индија, посебно во Калкута, луѓето умираат од лепрата, умираат од глад, живеат во длабока беда. На тие луѓе им ја потребна помош. Господ Бог повикува на помош. Мојата мисија е Божите чеда, кои се подготвени да му служат на Бога, да ги испратам на тој далечен пат. Да. Кажете ми, кој е патот за да се стапи во служба на Бога, да им се помогне на тие луѓе во Индија? Единствено што треба е да бидеш хуман, да ги љубиш луѓето и да им помагаш во неволја. Само така ќе му помогнеш и на Господ и себе си. За мајка Тереза најголем проблем на денешниот свет е недостаток на љубовта. Тоа е и најголема опасност за мир во светот. Недостаток на љубов, осаменост, жед за љубов, чувство на запоставеност и отфрленост, ни говори мајка Тереза. Сето тоа е многу потешко од лепрата и од гладот. Ако е некој гладен, сиромав, доста е да му дадеш да јаде, да пие, да го облечеш, да му најдеш стан и тој ќе биде задоволен и среќен. Меѓутоа, ако некој е осамен, ако не е сакан, ако не му се подариш сами од себе си, не ќе можеш да му помогнеш. И обратно, најсигурно средство за мир и за сближување на луѓето е секогаш делотворната љубов и помош. Таа помош, материјално гледана, може да биде и сосема мала, ами таа станува голема кога на човекот му ја даваш со љубов.
прошетка на гонджа бојаджију, попатеките на својата младост. Тука во некогашното влашко мало, во попкочина улица, на просторот меѓу Скопската нама и новото здание, трговскиот центар. Намерниците ја забележуваат, некои ја препознаваат, а таа помалку наведната со своите продорни очи, како да ги бара спомените од своето детство. Сонцето припекува, мислите ги враќаат спомените. Не заборав на некогашниот живот. Ја нема сликата на сокакото детството, изменето и соседството, без калдерма, чешмата од која не запирливо блика вода, црквите чие камбани го значуваа времето на почетокот на утринската и вечерната миса, на која гонџа бојаджију беше неизоставна. Средба со мајка Тереза. Професионален предизвик. Времето ограничено, разговор инспиративен. Наша мајка Тереза, како се чувствувате во вашиот роден град? Дали го препознавате Скопје од вашето детство? Јас сум сретна да смо могли да дочи опет овде. Јас сум сретна што повторно можев да дојдам овде. Сега се е поинако овде. Ништо не е останато од она што беше, што може да ја даде сликата што некогаш беше овде. Вашето родно Скопје е град на солидарноста, а вие символ за хуманоста во светот. Како се во ова го постигнавте? Ја не знам. Нисам ја сама тоа чинила. Јас не знам. Ја имам пуно сестари. Јас тоа сама не сум го постигнала. Имам сестри многу, многу луѓе, кои ние ги нарекуваме соработници. Имаме и други луѓе, крстени, некрстени, кои работеа и ја делеа љубовта со бедните. Меѓутоа, ние сепак многу повеќе сме добили од сиромашните, отколку тие од нас. Ја добивте Нобеловата награда за мир. Светот ви одава признание. Што ова награда представува за вас, мајка Тереза? Јас сум примала ова награда за наше сиромаше тоа примил, нисам ја. Јас оваа награда примив за нашите сиромашни, не само јас. Во нивно име јас ја примив наградата. Ако јас не работев за нив и со нив, не би ја добила Нобеловата награда. Давајќи ми ја мене оваа награда, тие покажаа дека делата на љубовта се дела на мирот. Кога дојдовме и кога покажавме местото на нејзината куќа, се наведна со главата и почна насозено да размислува како било некогаш кога таа била тука и кога го поминувала тоа првите детски години. Мајка Тереза ја доживеа исто така и при предавањето на најголемото признание на градот. Тоа се случи во просториите на собранието на градот, на кое бев подпредседател, и во тоа својство јас ја придружував и бев домаќин. После предавањето, само кратко рече, јас сум добила многу вакви признанија, али ова е најдрагото признание што ми го давате, и затоа ќе го чувам на своето срце. Со ноќе немаш спано, чедо моје. Колку ноќи ти, мајко, немаш преспано поради нас? Работите ти ги подготвив. Убаво е што појде в црква. Што се поздрави со луѓето. Црквата беше твојот духовен дом. Имам една желба, мајко. Кажи, мајкино чедо, мајка ќе ми ти ги исполни сите желби. Немој да тагуваш по мене. Јас сум со Господ. Тој ќе ме води и ќе ме чува каде и да сум. Тешко ми е на срцево. Но солза нема да пуштам. Ке дојдеме
Јас и сестра ти заедно со тебе во возот за Загреб. Да те испратиме. Нема да останеме во Скопје. Може би еден ден ќе се вратиме, но сега... Сега ќе дојдеме со тебе. Нека ти е вечен и среќен патот, чедо мое. Патот долг. Патот далечен. Патот непознат. Немој да тагуваш, мајко. Јас ќе му слушам на Господ, како што ти ме учеш. Оставам куќа срце Фенер, родно место и роднина. Заминувам за Бенгал, полн со рани там, во далечина непозната. Оставам пријатели натажени, најблиските и огниште згаснато. Ме влече срцето моје да му служам на мојот Исус. Мила мајко с Богом, бидете поздравени, пријатели мои. Голема сила ме влече, една Индија, земја изгорена. Животот е сон, оствари го. Животот е предизвик, соочи се со него. Животот е задача, исполни ја. Животот е игра, играј ја. Животот е љубов. Пробај ја. Животот е тајна. Открија. Животот е борба. Бори се. Животот е живот. Брани го. Мојата заедница се моите сиромаси. Нивната сигурност е моја сигурност. Нивниот живот е мој живот. Мојата куќа е нивна куќа. Мојот свет е нивен свет. Во моето срце има место за нив и за многу други, за сите. Најголем греф е недостигот на љубов. Не е важно што работиме, ниту колку работиме, туку со колку љубов ја извршуваме работата што ни е доверена. Тоа што ти го правиш, може би јас не можам да го правам. Тоа што јас го правам, може би ти не можеш да го правиш. Но сите ние заедно правиме нешто убаво за Господа. Најди време за наблюдување. Тоа е извор на силата. Најди време за молитва. Тоа е најголема сила. Најди време за смеење. Тоа е музика за душата. Најди време за играње. Тоа е тајната на младоста. Најди време за љубов. Таа е плод на милоста. Најди време за дарување. Тоа е победа на љубовта. Најди време за читање. Тоа е извор на мудроста. Најди време за дружење. Тоа е патот на блаженството.
најди време за работа. Тоа е цената на иднината. Најди време за добри дела. Тие се клучот на вечноста. Со љубовта и добрината го освои светот, стана препознавање символ за хуманост и солидарноста, која извира од човекот и неговото жртвување за доброто и среќата на луѓето. Скопјанката Гонџа Бојаджију, сестрата Тереза од Калкута, мајката на бедните и осамените, им носи среќа, добрина и љубов на несретните во светот. За својот живот, со своите дела, стана светица која ги облагородува човековите души, именувани со Господ Бог, на кого му служеше со целото своје битие. Yeah.